според анализите на американските медиуми, демократската кандидатка Клинтон ја доби третата финална дебата. Дел од аналитичарите велат дека тоа се должи на незината подобра подготвеност, предпазливост, одмереност, но и поентите што ги дала во однос на некои прашања, посебно во однос на прашањата со жените и абортусот. Но кога сме веќе кај анализите на експертите, оно што е интересно е што дел од нив сметаат дека на дебатата кандидатите генерално ја повториле истата реторика што не влијаело на промената на мислењето кај гласачите, додека пак други коментираат дека изјавите и скандалите на Трамп можат само да ги одвратат неопределените гласачи. Оно што исто така интересно во поглед на медиумските анализи е што повеќето од нив се согласни дека Трамп овој пат имал далеко подобар настап во споредба со настапот на предходните две дебати, дека на почетокот успеал да остане поодмерен и повоздржан, но дека до крајот на дебатата повторно го покажал својот темперамент. Така што сепак нели, како што кажав, генералниот впечаток е дека Клинтон е победник во третата дебата, а дека Трамп, како што вела тие, ја испуштил шансата да придобие нови гласови или пак да ги добие гласовите нели на неопределените гласачи. Ивана, во Вашингтон ги следиш внимателно изборите. Оно што ме интересира, кажи ми, какви се реакциите за Трамп? Се смета дека поради него сад ги влоши односите со Русија? Да, токму така. Ставовите за Русија играат изненадувачки голема улога во овогодинешните председателски избори во САД и американските граѓани се дефинитивно заинтересирани да ги чујат ставовите и позициите на председателските кандидати во поглед на Русија. Во Вашингтон Пост имаше интересен коментар во кој се вели дека сигурно Путин бил среќен кога видел колку време се одвојува во американската председателска дебата за него и за неговата земја. Инаку, како што и веќе познато, Хилари Клинтон е со цврст став кон Русија и според неа и незините поддржувачи, рускиот председател Путин би сакал токму Трамп да го види како следен председател на САД, додека пак според Трамп добрите релации и односи со Русија би биле корисни, посебно во борбата против исламската држава, што значи дека ставовите и позициите на двајцата председателски кандидати во поглед на Русија се прилично спротиставени различни. Ивана, ти благодарам за ова јавување од Вашингтон.